Започнува светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Штрајк нема да има. Министерството и Сонг се договорија. И битолчани на Октоберфест во Минкен, сторија на Тера од Германија. Чоканче со рок концерт пред битолчани. Венчавка од соништата. Џорџ Клуни и Амал Аламудин се венчаа во Венеција. Синдикатот за образование, наука и култура ја стави во мирување најавата за штрајк во образовниот сектор. На денешната средба со министерот Абдулати Мадеми биле договорени преговори за сите барања на синдикалците, освен за она за повисоки плати. За ова барање било утврдено дека буџетот е веќе скроен и нема простор за корекции, освен оние од 4% кои ќе ги добие целата администрација. Со оглед на постигнатиот договор, Сонг донел одлука штрајкот закажан за утре да го откаже и да им даде шанс на преговорите. Диалогот меѓу Сонг и владата ќе продолжи преку работни групи кои ќе ги разгледаат барањата на наставниците. Ги отворивме сите барања, односно прашања кои што Сонг ги достави до ресорното министерство. Имам позитивен печаток дека Министерството за образование во наредниот период посериозно ќе пристапи кон решавање на проблемите во основното и средното образование. Така да останува сега седница на Совет да имаме, да расправаме по тоа што овдека разговаравме и да видиме да се донесе одлука конечна за текот на утрешниот ден, дали штрајкот ќе биде во функција, односно ќе започне утре савајле, или ќе се одложи, односно ќе се стави во мирување. На најпознатиот европски фестивал на пивото Октоберфест, кој што се одржува во Минкен, битолчани оваа година во голем број. Сторија на Тера од Германија. Минкен деновиве живее во духот на пивото. Најпознатиот пивофест во Европа Октоберфест започна, а годинава фестивалот слави 204 години од своето постоење. Фестивалот на пивото го посетуваат голем број на гости од цел свет, а меѓу нив и нашите битолчани. Доаѓам од Лихтенштајн. Па не е многу далеко, тоа е само 2 часа од овде, далече. Заедно со македонската група сме дојдени тука, претежно битолчани на Октоберфест. Многу е забавно, се пијат исклучиво пива од Минхен. Ова година за пиво фесто се подготвиле специјално во Диндел носијата. Се наоѓаме пред пивницата Паулинар во Минхен. Јас доаѓам од Дизелдорф, многу е убаво, се е супер. Јас доаѓам од Минхен, убаво дружење. Со оглед на тоа што поводот за одржување на првиот Октоберфест во 1810 година била венчавката на принцезата Тереза и принцот Лудвиг, ниту ово годинешното славење не може да се одржи без нив. И за таа пригода се избрани двајца млади кои ќе глумат саксонската принцеза и баварскиот принц, наводно во облека во која девојката се венчаше пред 200 години. По долги години рок групата Чоканче синоќа одржа концерт во Битола. Битолчани кои што ги имаше во голем број заедно ги пеа големите хитови на Чоканче. Па една ваква пауза што ја направивме од толку години, секако дека ни недостигаше онај жар што го имаше, што контактот со публиката што ги сакае песните фаноите на Чоканче. Тоа е како некоја работа што си ја правил многу време, си ја позаборавај, малце ќе се подсетиш и после неа проблем. Значи рок-н-рол бил во нас од секогаш, така да и сега не ни беше проблем, ни требаше само кратко време за да се вратиме на да се вратиме на еден стандард што ги имавме порано. Тоа е исто како кој ќе научиш еднаш точак да возиш и возиш секогаш.
Еве што ќе гледате во продолжение. Бесими за Радио Слободна Европа очекува нова препорака за преговори со Европската Унија. И за други вести по кусата пауза, останете со нас. Телевизијата која е на страната на гледачите, од сега и на вашите паметни телефони. Секојдневно преку 300 информации во Актуел, Светоденес, Ритамот на градот, Спорт Рапорт, забавниот сервис на Тера. Читајте и гледајте Тера на мобилен. Очекувам повторно да добиеме препорака за почеток на преговори со Европската Унија, но и дополнително да се работи на политичкиот диалог, прашањето за името, односно отворените прашања со соседите, судските реформи, слободата на изразување, изборниот законник и меѓуетничките односи, вели вице-премиерот за европски прашања Фатмир Бесими во неделното интервју за Радио Слободна Европа. Тој говори за забелешките на европските дипломати за одредени сегменти. Го следите на делното интервју на Радио Слободна Европа. Денешен гостин е вице-премиерот за евроинтеграција Фатмир Бесими. Господине Бесими, какви се вашите очекувања? Што ќе се одржи новиот извештај на Европската комисија за напредокот на Македонија? Очекувам извештај да биде објективен, да ги содржи работите што веќе се направени од страна на Република Македонија и секако работи каде што Македонија би требало да се фокусира повише во наредниот период. А всушност тоа би значило и еден извештај кој ќе има и очекуваме врсносова нова да има и препорака за започнување на преговорите за Република Македонија. Јако формално тоа се уште не се знае и се пишува до последниот ден пред објавување. Што очекувате да биде област која што ќе се препорача како нешто што дополнително треба да се работи? Тука се пред се политичкиот диалог, прашањето за името со соседите, односно отворени прашања со соседите, потоа се судските реформи, слободата на изразување, изборниот законник, меѓуетничките односи, односно Охридскиот рамковен договор и исто така би ги спомнал добрососедските односи, каде што влегуваат отворените прашања со соседите. Но дамне изјавевте дека во новиот извештај за напредокот на Македонија е добро да има препорака за почнување на преговорите. Се сведува ли најголемиот успех на македонскиот евроинтегративен пат всушност добивањето на препорака? Само би рекол дека не би било добро, туку важно е Република Македонија да добие препорака и препораката секоја година треба да се добие, односно да се заслужи. И затоа е важно и ова година Македонија да покаже дека го држува темпото на реформите, односно патот кон европската интеграција, затоа што статус квото со тек на време секако дека влијае врз кредибилитетот на процесот на евроинтеграција и затоа е важно не само реформите ради реформи или ради препорака, туку поради тоа што појак институции и зајакнување на демократските капацитети во земјата и пазарната економија, што се главните услови, придонесуваат за по-квалитетен живот на граѓаните на Република Македонија. И затоа очекуваме и ова година и работиме за да имаме препорака за започнување на преговори. Слобода на медиуми, сега и политичка криза се чини во секој нов извештај на Европската комисија како да има нови области на кои комисијата ни вели дека треба да работиме. Зошто? Не се работи за нови дополнителни забелешки, тука се работи на концептот што го следи Европска Унија. Значи, пред се се копенхагските критериуми, политичките и економските критериуми, и така во извештајот првично стојат политички критериуми, потоа економските критериуми и следат сите 33 поглавје за преговори каде што Република Македонија покажува одреден напредок и вкупно се гледа исто така колку Македонија се усогласува со европското право или така наречени АКИ. Значи, ова е пакетот што се следи секоја година и Македонија во однос на овие, каде што спаѓаат во политичките критериуми, посебно делот на политичкиот диалог, а второ во однос на слободата на изразување спаѓа во едно важно поглавје, каде што се регулират покрај овој делот на политички критериуми,
каде што се регулираат правото и фундаменталните човекови права. Значи, демократските вредности, слободата на изразување се сметаат за еден од таквите демократски вредности, како каде што земите членки на Европска унија и кандидати треба да покажат повисок степен на напредок. И тие се работи кои ќе ги има постојано во извештаите, ќе се следат, а ќе бидат и дел од преговорите, односно кога ќе почнат официалните преговори. Го споменавте политичкиот диалог како вице-премиер во владата. Очекувате ли да се надмине политичката криза до извештајот на Европската комисија? Би потенцирал дека е важно да има напредок во однос на политичкиот диалог. Тука во конкретно би сакал да изразам задоволство во однос на потегот што Демократска партија на албанците го превзема, односно да се врати во собрање. Сличен потек во однос на политичкиот диалог е важно да гледаме и од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Република Македонија, затоа што политичкиот диалог е важно да функционира во Република Македонија. И тоа е симетричен процес, не е само едностран, не е само да се обвини опозицијата или само да се обвини власт. Значи се работи за интерес на Република Македонија, главниот интерес е европските интеграции, политичкиот диалог има значително влијание врз процесот на европска интеграција на Република Македонија, затоа што тој процес се гледа како еден инклузивен процес, не само на власта, туку и на сите чинители, власт, опозиција, собрание, потоа правниот систем, судството, како и цивилниот сектор. Значи, тоа е еден цел пакет на чинители, односно цел спектар на чинители кои придонесуваат за европската интеграција на Република Македонија. Ви забележуваат ли европските дипломати во контактите што ги имате за колебливиот став на Македонија во однос на санкциите што ги презема земите членки на Унијата против Русија поради украинската криза? Европска унија и земјите членки на Европска унија очекуваат Република Македонија како земја кандидат да ги следи политиките на Европска унија и тоа е факт. Република Македонија од тој аспект е доследна земја, доследни политики за следење на политиките на Европска унија, затоа што тоа е нашата ориентација. Ние сме земја кандидат. Ние ги исполнуваме препораките што произлегуваат односно во однос на договорот за стабилизација и асоциација и интересот на Република Македонија во Европска унија, членството во Европска унија и НАТО би рекол, значи се стратешки долгорочни интереси на Република Македонија. И секоја девијација од таа главна политика би значила само краткорочно профитирање што не оди во интерес на долгорочната стратешка определба за ЕУ и НАТО, а Република Македонија како земја, независна земја, си има исто така своја политика да одржи добри односи со сите земји. И тоа е легитимно за сите, во интерес на сите граѓани. Меѓутоа, насоката, политиките што се однесуваат на Република Македонија секако одат во контекст на тоа што се политиките на Европска Унија. И ова се однесува исто така и во однос на мерките последните што Европска Унија ги презема како санкции. Македонија ништо не презема во меѓувреме. Но секако тоа е дел што Македонија кога ќе биде потребно за тоа и ќе биде даден јасен сигнал дека важно е Македонија тоа да го направи, секако дека Македонија тука ќе го следи примерот на земјите на Европска Унија. Меѓу другото, Македонија е мал пазар, за да влијае сериозно врз економијата на Русија, за да има таков ефект, но Македонија се однесува на начин што ќе даде јасен сигнал дека е земја која ги следи политиките на ЕУ. И тука нема дилема. Политиките на Евроатланската заедница се наш компас за долгорочната ориентација во глобалната геополитичка мапа. Господине Бесими, каков е вашиот став за демаршот кој што гупати Македонското министерство за надворешни работи до Американската амбасада поради сослушувањето на новиот американски амбасадор? Пред се, Соединетите Американски држави се наш стратешки партнер и тоа не е само декларативно, туку докажано из целиот период од осамостојување на Република Македонија до денес. И тука нема дилеми дека Соединетите Американски држави и сакат најдобро на Република Македонија и граѓаните на Република Македонија.
Тоа во однес на конкретно прашање, тоа имаше и објаснување од страна на амбасадорот Волерс. Јас верувам на тоа што он го презентираше во нашата јавност. Сметате дека реакцијата на Министерството беше избрзана? Тоа е проценка на Министерство за надворешни работи, но секако сметам дека кога се работи за некој партнер, стратешки партнер, треба да очекуваме едно објаснување што беше логично за да имаме за да имаме јасна позиција, да не оставиме простор за било какво недвосмислено, односно двосмислено објаснување во или искажување во јавноста. Мислам дека ќе повторам, значи ставот што го кажа амбасадорот Волерс, му верувам потполно и мислам дека граѓаните на Република Македонија нема потреба да имат никаква дилема во однос на нашето пријателство и стратешко партнерство со Соединетите Американски држави. Ако во овој период на независност некоја држава покажала таква конзистентна политика за поддршка меѓу другите, пред се тука се Соединетите Американски држави. Ви благодарам на одвоеното време. Ви благодарам на вас. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Довидување. Еве што донесува светот. Венчавка од соништата. Џорџ Клуни и Амал Аламудин се венчаа во Венеција. И за други вести од светот по паузата. Останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи, со што најчесто стигнувате до работното место? Со автомобил, со такси, со автобус, со велосипед, пешки. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Стотици геј активисти маршираат низ Белград за време на првата парада на гордоста во Српската престолнина по 4 години. Медиумите пак проценија дека на парадата учествуваат од 1000 до 1500 активисти, 50 на лица се уапсени. Поддршка на учесниците во парадата дадоа представници на српската влада, меѓу кои министерот за култура Иван Тасовац и амбасадорите на Норвешка, Шведска и Данска, градоначалници и представници на политичките партии. Исто така, меѓу учесниците се најдоа и личности од културниот и јавниот живот, како Билјана Србљановиќ и режисерот Срджан Драговиќ. Учесниците во парадата на гордоста носат знамиња и транспаренти со пораките за мир. Парадата е под силна полициска опсада, распоредени се полицајци, оклопни возила, водени топови и специјални сили, а ја следат бројни новинари, сниматели и фоторепортери. Напади врз позиции на Исламската држава во Сирија и Ирак. Меѓународната коалиција предводена од Соединетите Американски држави извршила воздушни напади врз цели на милитантите од Исламската држава во близина на курдскиот регион Кобане на границата со Турција. Пентагон соопшти дека една зграда на милитантите и две вооружени возила биле уништени. Курдските борци го бранат градот од Исламската држава откако 10.000 цивили го напуштија Кобане и заминаа во соседна Турција. Други воздушни напади беа спроведени низ цела Сирија, меѓу кои и покраината Рака, која е за солниште на милитантите и градот Минбеј, како и северен Ирак и југозападно од Ирбил. Сирискиот огранок на Ал-Каида, фронт Ал-Носра, се закани дека ќе се одмазди на државите кои што се вклучиле во коалицијата против Исламската држава. Тие држави направија ужасно злосторство поради што се на списокот на мети на силите на джихадистите во светот, предупреди портпаролот на Ал-Ностра, Абу Фирас Ал-Сури. Коалицијата предводена од САД и нивните арапски сојузници од 23. септември од воздух ги напаѓаат позициите на војската на екстремистичката организација Исламска држава во Сирија, но и групата джихадисти кои Вашингтон ги класифицира како терористичка организација Фронт Ал-Ностра. Според медиумите во нападите Ал-Носра изгубила околу 57 своји борци. САД објавија дека во вторникот во Сирија погодиле позиции на терористичката група Корасан, но експертите и бунтовниците велат дека тоа се всушност джихадисти на фронт Ал-Носра, кои се борат на страната на бунтовниците против војската на сирискиот режим.
Председателот на Шпанскиот регион Каталонија повика на референдум за независност, најнов сецесионен притисок во Европа и најсериозен предизвик пред Шпанија во последните години, пишува Financial Times. Од своја страна, владата на Маријано Рахој тврди дека референдумот планиран за 9 ноември е нелегален. Каталонскиот лидер Артур Мас подпиша декрет за распишување референдум за време на официјалната церемонија во седиштето на регионалната влада во Барселона, во присуство од повеќе политички водачи во Каталонија, кои ја подржуваат независноста. Како сите други нации во светот, Каталонија има право да ја избира својата политичка иднина. Ние сакаме да гласаме, сакаме да ги земеме одлуките и така и ќе направиме, изјави Артур Мас. Се очекува премиерот на Шпанија, Маријано Рахој, да свика итен состанок на шпанската влада да по ова прашање во најскоро време. Властите од Хонг Конг се повикуваат да не се учествува на протестите. Градоначалникот на Хонг Конг, Леунг Чунг Јинг, ги повика кинеските граѓани да не учествуваат во протестите, додека полицијата се обидува да ги блокира преддемократските демонстранти, кои се обидуваат да го окупираат центарот на градот. Според него, протестите се нелегални. Ова е негова прва изјава откако студенти спроведоа масовни протести на 26. септември, на кои повикаа на поголема демократија и побараа средба со него за да разговараат за изборни реформи. Леунг вети дека властите набрзо ќе лансираат нова рунда на заклучоци за изборните реформи. Еден полицаец е ранет во раката од огнен оружје во близина на општинскиот центар во Фергусон. Американскиот претседател Барак Обама оцени дека распространетата расна недоверба во полицијата ја нагриза Америка. Портпаролот на полицијата во Сент Луис, Брајан Шелмен, потврди дека синоќа дошло до пукотница кога две лица се обиделе да побегнат од полицајецот, не давајќи детали за тежината на повредата на полицајецот. Локалната телевизија јави дека полицајецот бил погоден во рака. До полноќ 30 на полицајци беа распоредени во близина на групата од околу 100 демонстранти кои стоеа спроти полициската станица и повремено извикуваа «Нема правда, нема мир», пренесе Associated Press. 30 лица со срце в удар пронајдени кај јапонскиот вулкан Онтаке. Спасувачите денес пронајдоа над 30 лица со срце в удар кај вулканот Онтаке на 3067 метри надморска височина, кој влезе во ерупција вчера. Спасувачите велат дека станува збор за срце в удар, за да означа жртва која не покажува вителни знаци, но според јапонските правила мора да се чека потврда од властите за да се прогласи некој за мртов. Околу 550 војници, полицајци и пожарникари учествуваат во спасувачката акција за помош на десетиците планинари кои беа блокирани од вулканот. Венчавка од соништата Джордж Клуни и Амал Аламудин се венчаа во Венеција. Джордж Клуни и Амал Аламудин се венчаа вчера на 27. септември на приватна свеченост во Венеција во Италија, ја цитира француската агенција изјавата на портпаролот. Клуни 53 години и Аламудин 36 години требаше според информациите кои се појавиа во јавноста вчера да ги разменат заветите, додека официјалното склопување на бракот било предвидено за во понеделник. Прославата во луксузниот хотел во Венеција се одржала вчера, а тридневната фешта ќе продолжи и денеска со уште една луксузна вечера, а ќе заврши во понеделник. Google објави дека започнува со снимање на локациите низ Македонија со цел подобрување на квалитетот на функцијата Street View во рамките на апликацијата Google Maps и низ улиците на Битола ќе може да се прошета виртуелно. Маја Богоевска. Од 29. септември автомобилите на Google ќе започнат да возат низ градовите во Македонија и ќе прават тридимензионални фотографии, со што конечно и во Македонија ќе се овозможи опцијата на Google Maps Street View. На овој начин секој може да направи виртуелна прошетка низ улиците на некој град. Досега оваа опција беше недостапна за градовите во Македонија. Google ќе започне со Скопје, Битола, како и другите поголеми градови, а во текот на наредната година ќе ги опфатат и помалите градови и селата.
Street View е достапна во 59 земји, ја беше лансирана во мај 2007 година. Според соопштението на Google, планираат да покријат колку што е можно повеќе од патната мрежа во текот на наредните неколку месеци. Реалните планови на возење често зависат од фактори кои се надвор од нивната контрола, временски услови, затворени патишта и слично. Поради тоа, ќе овозможат постојани ажурирања околу тоа каде оперираат нивните возила, како и повеќе обшти информации, велат од Google. Собраните фотографии ќе бидат обработени и внимателно споени, што е технолошки процес кој може да одземе неколку месеци. Тие ќе бидат достапни подоцна на Street View Google Maps. Програмскиот менеджер на Street View вели дека слушаат од многу корисници во Македонија дека би биле навистина возбудени да има Street View достапна и во Македонија. Затоа, вели тој, били особено среќни да го најават почетокот на возењето и да ги направат убавите улици и градови на прекрасната Македонија отворени за корисниците низ целиот свет. Македонските бизниси и корисници исто така ќе уживаат во многуте бенефити на услугата, вели тој. Министерот за информатичко општество и администрација Иво Ивановски пак изјави: ми представува особено задоволство дека благодарение на Google Street View светот може да ја види Македонија во нова дименција преку компјутери или смартфони. Ова е од особено значење за туризмот и ќе придонесе кон подобро позиционирање на Македонија на светската мапа на атрактивни дестинации, каде убавината на земјата може да се види преку кој било уред приклучен на интернет. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Ќе биде времето утре во Македонија. Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатна вечер, сутра.